издание. Кои се очекувањата од престојната посета на американскиот државен секретар Майк Помпео во Северна Македонија? Интервју на Гласот на Америка на македонски со вице-премиерот Бујар Османи. Светската трговска организација даде зелено светло САД да наметна царни од 7,5 милиарди американски долари за стоки од Европската Унија. Живеам за да ја докажам вистината, порача Боки 13, прво осомничен во случајот рекет. Останете со нас. Поздрав од Вашингтон. Ова е News Flash на Гласот на Америка. Јас сум Анета Шијакова. Убава победа. Со овие зборови председателот на САД Доналд Трамп ја оцени одлуката на Светската трговска организација, со која се дозволуваат американски царини за стоки од Европската Унија. Царините се одговор на субвенциите на Европската Унија за Ербас. САД добија награда од 7,5 милиарди американски долари од Светската трговска организација против Европската Унија, која долги години во трговијата ги третираше САД лошо со царини, трговски бариери и многу повеќе, напиша Трамп во порака на Твитер. Со одлуката на Светската трговска организација се одобрува САД да воведе царини за стоки од Европската Унија, кои треба да стапат на сила на 18 октомври. Поранешниот специјален представник на САД во Украина, Курт Вокер, денеска ќе сведочи зад затворени врати пред представници на комисиите за разузнување, надзор и реформи и за надворешни работи, кои се во центарот на истрагата за импичмент на председателот Трамп. Се истражува дали Вокер е поврзан со наводите на свиркачот дека Трамп побарал помош од украинскиот председател за да добие информации против политичкиот ривал Џо Бајден и неговиот син. Хонг Конг размислува да воведе итна мерка со која ќе се забрани демонстрантите да носат маски на лицето со цел да се совладаат антивладините протести кои почнаа во јуни годинава. Повеќе лица кои протестираат носат маски за да го сокријат идентитетот. Регионалната посета на американскиот државен секретар Майк Помпео е сигнал за продолжениот ангажман на САД во регионот, вели вице-премиерот Бујар Османи во интервју за Гласот на Америка. Со него разговараше Јане Бојаджиевски. Господине Османи, американскиот државен секретар Майк Помпео доаѓа во Охрид. Каква порака очекувате да испорача? Реално ли е Северна Македонија да стане 30-та членка на Лондонскиот самит? Ние сме де факто членка на НАТО. Де јуре треба се заокружи процесот. Технички одложувањето заради изборите закажани во Шпанија на 10 ноември, каде има теоретски простор да се завршат изборите, да се ратификува и да на 4 декември бидеме и full-fledged членка на НАТО, ако не, ќе биде во јануари. Меѓутоа, тоа што е најважно е дека овој процес е на прав пат, е неповратен и ние сме де факто членка на НАТО. Пораката на Помпео сметам дека е двојна и дома, за дома, за бидејќи е во пресред и на европската одлука и сметам дека тука влијанието на Соединетите Американски држави беше позитивно и во поглед на исполнување на стандардите за започнување на преговори, меѓутоа и во комуникацијата со земјите членки, меѓутоа и регионалната посета на Помпео дава поинаква димензија за продолжениот ангажман на Соединетите Американски држави во регионот, што сметам јас дека е од исклучително значење. Колку одлуката на Европската Унија на 15 октомври ќе зависи од усвојувањето на законот за јавно обвинителство, меѓутоа и соодветно процесуирање на аферата рекет. Видете, тие не се формални услови за добивање датум, бидејќи ние имаме јасна препорака од Европската комисија која што е потврдена од Европскиот совет во јуни, меѓутоа сепак сметам дека на земите членки им се важни овие два случаи. Прво, законот за јавно обвинителство заради две причини. Прво, дали ќе има целосно расветлување на случаите за кои што работеше СЈО, и второ, дали оваа земја спремна да направи консензус помеѓу владата и опозицијата за важни политички прашања, особено за тие што се однесуваат на владењето на правото. Така да донесување на овој закон ќе има две пораки ќе даде, и суштинската, односно субстанцијалната, меѓутоа и пораката за консензус во општеството и спремност за започнување на преговори. Во однос на случајот рекет, тоа е апсолутно тема која што се покренува на секој разговор со земјите членки, бидејќи тие сметаат дека е тест
на кој што државата ќе треба да покаже дали има доволно матурирано со сите реформски проекти кои што ги преземавме овој период и со планот 369 и со планот 18. За сега јас сум задоволен како се одвива целиот процес, меѓутоа се разбира они ќе очекуваат и некаков епилог да видат од таа активност на обвинителството. А Бојан Јовановски, првоосумничен во случајот рекет, побара да биде префрлен во болница поради влошена здравствена состојба. Апелација треба да одлучи околу жалбата на Јовановски за укинување на мерката притвор. Огнен Чанчаревиќ ги има деталите. Бојан Јовановски, Боки 13-ка, првоосумничен во случајот рекет, бара да биде префрлен во болница поради компликации од хирушки зафат и влошено здравје. Неговиот адвокат Сашо Дуковски денеска на јавната седница на апелација, каде се одлучува по жалбата за продолжување на притворот, достави медицинска документација која ги потврдува наодите на Јовановски. Јовановски, обраќајќи се до судиите, кажа дека иако физички изгледа добро и е во добра психичка состојба, тој се соочува со сериозни здравствени проблеми. Прегледите покажале дека тој имал пресечен нерв на желудникот при последниот хирушки зафат, поради кој често повраќал. Исто така тој додаде и дека имал проблеми со кичмата и со белите дробови. Сепак, не се пожали на третманот во затвор. Видовте вие дека на крај ја кажа здравствената состојба. Значи, не ни беше главната теза дека бараме да биде пуштен од притвор заради здравствената состојба. Туку, напротив, рековме дека не стојат околностите, опасност од бегство и повторување на делот. Здравствената состојба секако ја спомнавме како факт кој што е ноторен и он се наоѓа во животно загрозувачка состојба. Бојан Јовановски пред апелационите судии вети дека нема да бега, бидејќи како што кажа, живее да ја докаже својата невиност за случајот рекет и најави дека ќе учествува во фер кривична постапка. Апелацискиот суд има рок од неколку дена да одлучи по жалбата на Јовановски. По седницата, тој и неговиот адвокат продолжија во обвинителството за гонење на организиран криминал, каде вршеа увид во доказите кои Рускоска и незиниот тим ги имаат собрано. Вештачењето е завршено, но за сега нема најава кога Јовановски ќе даде исказ. Завршува истрага, а докази се уште гледаме у рокот од 15 дена. Најблаго речено, малку чудна ситуација, но таква е. Обвинителството минатиот понеделник соопшти дека истрагата која се однесува на рекетирањето на бизнисменот Орце Камчев е завршена. Од Скопје, за Гласот на Америка на Македонски, Огнен Чанчаревиќ. Лидерот на ВМРО ДПМН е Христијан Мицкоски. Бара формирање техничка влада по одлуката на Европската Унија за датумот за преговори. Власта уверува дека е подготвена за избори во секое време. Известува Владимир Мирчевски. Се интензивираат повиците на опозицијата за предвремени избори. Тврди дека тоа е единствениот пат за излез од како што го нарекува катастрофалното владење на социјалдемократите. Предлогот на ВМРО ДПМН за тајминг за изборно соочување е март до година. Христијан Мицкоски сака да ја сочека одлуката на Унијата за датумот за преговори и веднаш потоа да се формира техничка влада. Би било мудро од негова страна и добро за државата и за иднината на државата да го прифати барањето за одржување на предвремени парламентарни избори. Јас го понудив како термин месецот март следната година, веднаш после средината на октомври, кога очекуваме од страна на Европскиот Совет да се произнесе дали Македонија ќе добие дата за отпочнување на преговори, дали нема да добие, дали тоа ќе биде некое условено меѓурешение во целата оваа ситуација. Веднаш потоа да формираме техничка влада, да ги подготвиме институциите за одржување на предвремени парламентарни избори. Власта уверува дека е подготвена за избори кога било, иако терминот што го споменува е октомври, што е безмалку редовниот термин. Се да се подготвиме во секое време за избори, сметаме дека најдобриот тајминг е октомври 2020 година. Дипломатите во Скопје им порачуваат на двете главни партии да престанат со поделбите заради иднината на земјата. Задача на власта и опозицијата е заедно да искористат европската шанса и да ја исполнат својата политичка одговорност, изјави германскиот амбасадор во пресрет на министерскиот состанок на Унијата, од кој се очекува датум за старт на преговори. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски. Тука го завршуваме денешното издание на News Flash. Јас сум Анита Шијакова, студиото во Вашингтон. Гледајте на јутре. Довидување.